Значи, ние тука денеска не сме некако постојано организирано некого. Тука сме собрани само инициативно, како минати опат, секој по своја волја, за да искажеме едно незадоволство и да дадеме на поддршка за зачувување нашето вековно име, да нема промена на името и да се остане државата единствена држава една за сите, заедничка Македонија. Па видите, во моментов се случува катастрофа. Значи, не може некој му текнало, не знам дали во Грција е тамо или кој, дека треба ние да опроменим името. Зошто да опроменим? Сите земји си има, зошто некој друг во свето не опроменува името? Значи, и ние имаме обрска и према Бог, ова име дадено од Бог, библиска земја, да ако променим името, ќе биде катастрофа после државата. Тоа ви гарантирам. Само се организираме за стоп за промена на името. Ова име се викало и ќе се вика Македонија. 5 века по турско сме биле, турците не го смениле. Сега Заев или Мицковски или било кој да дојде на вас да го сменат. Нема промена на името. Значи дефинитивно сака да го сменат името на кој било начин, средства не бират. Треба да се застане сите македонци, македонско. Обичниот народ, обичниот граѓанин на Република Македонија е загрижен за својата иднина. Одиме во Скопје на протест за да го зачуваме нашиот идентитет, македонскиот литературен јазик, нашата држава Република Македонија. Многу сум среќна и задоволна што има многу луѓе кои што се од обичен народ, кои што се посебно загрижени и се повозрасни, односно ја знаат вредноста на постоењето на самата држава, тоа треба да го предаваме на младите генерации. Ова е втор официјален протест што почна 2018 година. Се надеваме дека народот ќе ја преземи работата во своја рација и нормално дека ќе ги реши работите и дека ќе се испрати една силна порака до меѓународната заедница дека Македонија името не го менува. Нема што да кажам, цела јавност знае. Нема што коментирање. Ова не е наарно. Цела јавност знае што се случува. Само луѓето изедоа на страф и некако дел не идат. Тоа е работата.